вечер, имало огромно задоволство. Денес ке позборуваме со маестро, диригент Сашо Татарчевски. Мене ми е навистина многу драго што е дел од мојата емисија, бидејќи пред малку пред разговорот, самиот кажа дека диригентството е неговиот начин на живот и благодарение на него, јас знам дека имаме идни генерации кои што ќе чекорат по неговиот пат и кој што знам дека се горди на него. Па, добре дојдовте во емисијава и голем поздрав од Штип до Скопје. Добре ви најдов и ви благодарам за поканата и за најавата. Е, сега, колку денас диригентството се истакнува во Македонија, бидејќи знаеме дека нели имаме талентирани дечиња и вие секако нели сте дел од нив, па дали можеме да се пофалиме со млади идни диригенти? Да, па еве јас како професор на факултетот за музичка уметност можам така да се пофалам дека веќе имам неколку студенти кои што сум сигурен дека ќе продолжат так. Па не само по моите стапки, не се надевам дека ќе надминат едноставно тоа што јас сум го правил досега и моите професори предходно. Создавањето диригент е многу долготраен процес так. И не секогаш завршува успешно, бидејќи на почетокот кога некој кандидат ќе се заинтересира, може да ни изгледа многу перспективно во смисла неспорен талент, интелект, познавање на музичките предмети, едноставно на познавање на музиката. Меѓутоа, за среќа или за жал, не знам како, едноставно за да се стане диригент се потребни и некои други карактеристики човечки, кои што не може од прва да се проценат. И со текот на работата, со текот на создавањето и обучувањето на еден диригент, едноставно и професорот гледа до каде ќе може да стигне еден кандидат, токму имајќи ги предвид овие карактеристики кои што едноставно не може да се научат и не може да се видат вака од прв поглед. Со искуството веќе кога ќе поминете многу кандидати, многу студенти и веќе години на предавање, може до некаде да процените и на почеток, меѓутоа не секогаш е таа проценка точна, бидејќи и кандидатите кои што доаѓаат да учат диригирање не се секогаш докрај развиени како личности, бидејќи ни доаѓаат со некои 18 години и се уште се во развој. Така што, викам, процесот е долг, меѓутоа и едноставно не може од секој музичар да се направи диригент поради овие работи кои што ви ги спомнав предходно. Така. Е сега, јас мислам дека предпоставувам дека освен нетрпението, концентрацијата е многу важна. Друго што е важно, бидејќи нели секој гледа во вас, значи сите очекуваат од вас. Да. Челични нерви се многу важни. Нели? Да. Ајде еден совет како да бидеме челични. Па тоа е исто карактерна особина. До некаде може да се вежба и да се научи тоа, меѓутоа сепак првенствено е карактерна особина. Бара многу внимание на детали, бара организаторски способности, таа професија бара одреден магнетизам од диригентот, бара сугестивност, едноставно за да може да го наметне својот поглед кон одредена композиција врз една група кои што исто така се музичари. Што е цел комплот од карактеристики кои што мора да ги има некој едноставно одраѓање. Да. Кој ќе се искомбинира со музичкото знаење и познавање, па така се станува добар кандидат за диригент. Мора едноставно сите тие карактеристики да ги поседува за да биде успешен. Нормално секој музичар со учење на основите на диригирањето, се вика основна мануелна техника, може до некаде да ја игра таа улога, меѓутоа многу ограничено, бидејќи тоа бара
многу други работи кои што не се учат на останатите одсеци, да речеме. А меѓутоа и карактерни особини како што веќе ви кажа. Треба да ги поседува. Добро. Е сега колку време одземат часовите? Часовите не одземат многу, часовите се исто како и за сите други, меѓутоа се околу одзема многу време. Секој кој што се занимавал со музика професионално во смисла да изучувал некој инструмент и да не учел диригирање, еве јасно ќе му биде што треба за да се стигне да се биде инструменталец. Истото тоа е за диригент. Значи треба сати, сати, сати работа, вежбање, анализи, читање, партитури, проаѓање, безброј. Значи многу време наставно одзема и многу ангажман и труд треба за да се стигне да може да се застане пред група музичари и да има диригентот што да каже. Така. Е сега, имате земани голем број на награди, кои што на нам навистина ни е нели драго и нистини гордост. Можете ли да ни кажете која е тајната? Па, не е некоја голема тајна, едноставно треба да си се знае собствената работа и треба многу да се работи. Добра. Значи, тие се двете компоненти кои што се потребни за да може да се направат успеси. Секако, овде во нашиот случај, кога станува збор за Македонија, мора да се додаде и трета компонента, а тоа е огромен ентузијазам. Бидејќи без тоа, едноставно нема да можевме да ги направиме тие успеси, бидејќи, за жал, сепак во нашето обштество, ова нашата работа не е ставена на местото кое што мислам дека си го заслужува и треба да го има, бидејќи е област која што носи развој духовен, а со тоа носи развој во многу други сфери. Кога имате духовно напредни луѓе, наставно продуховени луѓе, полесни се прават многу повеќе успеси и во области како наука, и во области како, па ако сакате, и во развој генерално, било каков развој на едно општество. Бидејќи многу пошироко, луѓе кои се продуховени можат многу пошироко да ги согледуваат проблемите во било која област од животот и едноставно полесно одат напред. Така. Е сега, многу концерти сте имале на лини светот. Која е разликата кај нас и во странство? Па, разлика. Може би... Дали се подобруваме во некое поле? Дали можеме да ги допреме тие чекорени? Не, например, на концертите на моите ансамбли и кај нас имаме многу публика. Да. Може би разликата е во музичкото наобразование на публиката. Ете, обично кога држиме концерти надвор, во контактите со луѓе од публиката после концерт, кои што не можеме да ги избегнеме бидејќи сакаат да комуницираат луѓето со уметниците, гледаме дека се доста музички образувани луѓето кои што одат на концерти. Так, може би е таа е разликата. Организацијски, нормално, дека има разлика. Кај нас во главно сами се грижиме за се околу организација на еден настап. Многу ретко некој друг превзема, да речам, дел од работите. А тоа е многу попрофесионално било каде што одиме да настапуваме надвор. Така што, ете, тие се може би некои разлики основни кои што јас можев да ги забележам. Така. И разликата е што едноставно повеќе концерти има надвор. Значи, дури и јас сум имал повеќе концерти надвор од Македонија, отколку во Македонија. Дури и со наши ансамбли. Веројатно е... Отколку тука? 3:1 е, веројатно, односот од прилика. Така што штета е што не ги користиме квалитетните ансамбли кои што ги имаме создадено овде, за на повеќе луѓе во повеќе места низ Македонија тоа да им го презентираме и да им дадеме можност да можат да слушнат нешто што е на светско ниво, бидејќи
не само јас, има уште неколку мои колеги кои што не се задоволуваме со тоа да е тоа што го работиме да е за тука добро, па ќе помине во ред, него едноставно желбата ни е да биде највисоко можно ниво кое што може да се пружи на нашата публика. Така што ете, може би штета е што систем ни недостасува, па да може тоа што е успешно да се презентира на повеќе луѓе едноставно во Македонија, за да можат и тие да почувствуваат што значи квалитетна изведба, да речеме, и како тоа може поинаку да делува на психа додека се слуша, отколку некои, ете така, не толку квалитетно подготвени програми. Точно. Разликата е огромна во доживување. Така, и сега. А зошто постојат мал број на диригенти? Која е причината? Па, тоа што го спомнав на почеток, дека е доста тешко да се произведе еден диригент. Специфична професија. Не е едноставно так. Да се прво самиот музички дел. Диригентот треба да знае буквално се што постои од како музичка наука или како так. Музички дисциплини. Треба да владее буквално се. За да може да застане пред друга група музичари кои што исто така работеле и цел живот вежбале, да, па да има што да им каже. Тоа е едно, меѓутоа, другото е она што го спомнав веќе на почеток, а тоа се човечките особини, карактеристики кои што се потребни за да може некој да биде на таква позиција. Доколку ги нема тие, може да биде нај... Значи, мора да се трудат. Наедуцираниот музичар може да биде на светот, ако нема сугестивност во себе вродена, джабе. Ако нема организацијски способности, исто така, ова му е джабе. И едноставно тоа е спојката. Затоа толку малку диригенти генерално постојат, зборувам сега за вистински диригенти школувани, бидејќи не секој што ќе застане пред ансамбл е диригент, може да речеме дека е раководител, меѓутоа за да е диригент, едноставно треба тој процес на школување да го има поминато и да, за да е успешен пак диригент, треба да ги поседува и овие особини кои што ви ги спомна. Ете, сега до идните диригенти и оние гледачи кои што не гледат, а имаат желба, еве одличен совет до нив. Некако запаметат. Ете сега. Дали како совет тоа да се свати? Мислам... Ама убаво објасни. Да, се надевам дека појасно е малку што све треба за да човек може да биде диригент. Ама совет до сите едноставно во било која област е дека треба се чесни кон тоа што го работат, значи кон својата професија која што си ја избрале. А тоа значи да не се фолиранти. Сам се да еве вака по да речам едноставен јазик да искористиме, да не се фолираат во тоа што го прават, него сериозно да си се зафатат, да си го научат занаетскиот дел од работата, бидејќи и кај нас уметниците има занаетски дел од работата, меѓутоа после има и надградба за да се стигне до уметничкиот дел на работата и да не се откажуваат на првата препрека. Точно, тоа е, да бидат упорни. Е сега, а ние пред разговорот поразговаравме и кажавте нели дека здраве се очекуваат нели во подготовка за нови музички проекти, а кои што ќе се реализираат, дај Боже нели во месеца јуни да биде секој што треба и како што планирате, но мора да напоменеме дека ќе биде нели онлайн. А може ли нешто повеќе да ѝ кажеме на нашите гледачи? Не мора се, ама нешто повеќе за да ги подготвиме. Не, нема да биде само онлайн. Мислам. Ете, гледаш. Од искуството кое што го имаме од ланското лето и цела оваа година пандемиска, еве така да ја наречеме, меѓутоа и од следењето на сите научни истражувања во светот од сериозни институции, како Виенска филхармонија, да речеме, кои што правеа големи истражувања дали и како може успешно да се продолжи да се музицира групно, веќе знаеме дека не е толку страшно и ужасно како што на почеток се предпоставуваше дека готово сега ќе прекини
хорско пеење, бидејќи тоа се пренесува, не испадна така од тие истражувања, и се повеќе се почнуваат да си работат нормално тие ансамбли со, секако, со едни препораки кои што мора да важат, особено поврзани со дистанца помеѓу изведувачите и просторот кај што се одржува тоа. Се така што ние планираме и во живо да направиме концерти, како што и лани имавме нов лето со професионалниот хор ProArts, како што исто и во Тето на Техо настапувавме, а без никаков проблем да се појави при тоа, бидејќи нормално со едно здраворазумско размислување и одговорно, си се придржувавме до се што треба, се што научивме од тие истражувања кои ги следевме, за да немаме проблем, да не си направиме проблем, а да можеме сепак да правиме работава која што ни е животна определба. Нели? Така што и во живо планираме да направиме концерти пред се во летните месеци, повторно поради овие причини кои што ги зборував, веќи надвор не се пренесува вирус, доколку се внимава на расстојание и други работи. Така што и во живо ќе имаме концерт. Значи ќе уживаме ние. Папа насмеан вака ви кажам. Посеме друго во живо. Ете така, да. Снимено. Друга атмосферата, друга чувството пред публика, нели, публиката е таа што треба да ужива, па така да баш ми е драго што ќе имаме едно такво уживање кое што знам дека сите ќе уживаме и знам колку многу ни недостига. И сакам да ви се заблагодарам, еве сега вака што ни ја кажавте таа убава вест. Ви посакувам уште многу-многу успес и уште многу-многу награди. И се надевам дека уште еднаш вака убава ќе помобитима. И уште еднаш ќе кажам дека со нетрапение го очекуваме тој концерт. Ви благодарам за поканата и се надевам дека и на кај вас ќе може да дојдеме и да покажеме нешто од овие... подготовката на концертите кои што ги правиме, ќе можеме да покажеме те што сме работеле и како сме работеле. Видете вака, Штип е музикален град, така да може. Може да уживаат Штипјани. Со задоволство би дошле секако и баш ке ми ке во Штип одамна не сум бил да настапувам. Така. Може повеќе од деценија и баш би ми било многу кеф да се случи такво нешто. Ете така. Ви благодарам уште еднаш и голем поздрав. Благодарам, пријатно.